Во непреварочно, Вардарци го одигра најслабо од почетокот на новиот шампионат, постигна најмногу голови, дури 4 во мрежата на напредок за триумф од 4-2, иако не во одушевија со играта, посебно што има резултатска негатива по првото полувреме, изненадувачки Кичевци има водство по 45 минути со погодокот на Благој Левков во 22-та минута. Целосниот пресврт, фаворитот и најголем претендент за шампионската титула го направи во вториот дел, го навести Глигоров со погодокот набрзо по почетокот на продолжението во 47-та минута, а потоа ревијата голови во завршницата ја надополнија Мили Савдевич, кој погоди за 2-1 во 69-та, Бајерски го постигна најефектниот погодок во 78-та за 3-1, пошто напредок се врати резултатски во игра во 84-та минута преку нововлезениот Ставрески за точка на победата на Вардар и за одржување на просекот од 6 гола во меѓусебните дуели со напредок во последните две сезони во Скопје, да стави Бобан Јанчевски со неговиот 7-ми сезонски првенствен погодок за конечни Вардар, напредок 4-2.